Хиллари Клинтон може да здивне. На само 24 часа пред гласањето за нов председател на Америка, FBI соопшти дека таа не сторила никакво кривично дело со строго доверливите мејлови кои ги примала и испраќала од приватен сервер, кој бил во незината приватна куќа. Директорот на FBI ваков допис испратил до членовите на Конгресот, со што е отстранет и последната пречка Клинтон да стане првата жена председател на САД. Остри обвинувања на адреса на FBI испрати републиканскиот кандидат Трамп, која обвини Клинтон дека е корумпирана, а ја штити лажниот американски систем. Овој фингиран систем ја штити неа, не требаше ни да и се дозволи да учествува во председателската трка. Таа е најкорумпираната личност која некогаш се кандидирала за председател на Америка. Од штабот на Клинтон не го крие задоволството по одлуката на FBI. Задоволни сме од заклучокот што го донесе FBI и што го повтори заклучокот од јули и сме задоволни што ова се заврши. Со ваков епилог на афирата која се закануваше да ја потресе Америка се влегува во финишот на трката за председател. Иако во јавноста останаа дилемите колкави можеа да бидат штетите од неодговорната комуникација со документи на кои беше печатот на државна тајна. Во изминатата година двајцата против кандидати не го штедеа противникот. Во кампањата која делот аналитичарите веќе ја нарекоа највалкана, Трамп беше критикуван за неговите изјави дека ќе гради ѕид на границата со Мексико, дека ќе депортира 10.000 мигранти, за навредливите изјави кон жените дека крие да плати данок до тоа дека носи перика. Клинтон, пак освен за меловите, беше нападена дека е финансирана од ист извор како ИСИС, дека е заслужна за создавањето на исламистичката држава до љубовните афери на незиниот сопруг. Клинтон ја завршува кампањата во Северна Каролина, а Трамп во Мичиген. Анализата на предвременото гласање покажува дека е зголемен бројот на црноморестите избирачи, а за 100% е зголемен и бројот на гласачите латиноамериканци, споредено со изборите во 2012 година. Дали предноста од 2% со која според анкетите Клинтон влегува во финишот, ќе биде доволни за победа, ќе биде познат утре, кога американците одлучуваат дали во Белата куќа ќе се всели првата жена председател на САД или 70-годишниот милиардер, кој ако биде избран, ќе биде најстар кандидат што ја презема функцијата.